Две улици во Кочани голем проблем за многу граѓани, посочуваат кочанските советници. Според нив, најургентна е состојбата со улицата Љупчо Сантов, која се наоѓа во централното градско подрачје. Таа се наоѓа во катастрофална состојба, особено после првите врнежи што беа пред околу еден месец. Веќе гледам дека има интервенирано заштита на едната лента од коловозот за да не се вози по неа, меѓутоа во должина од 50-тина метри пониско од неа, исто така целиот коловоз е ископан. Освен овде, со проблем се соочуваат и возачите и пешаците, кои секојдневно минуваат по улицата Ѓорче Петров. Гледате, обраснана е барем 50-тина метри од двете страни со капини. Значи, нема никаков простор за пешаците за движење. А згора на тоа, имав прилика да ја видам и оваа ситуација, каде што стотина кози, не е централен дел на градот, меѓутоа не е ни многу периферен за да имаме вакво екстензивно сточарење и, гледате, го попречуваат сообраќајот. На дел од овие проблеми, општината најави брза реакција. За улица Љупчо Сантов, точно е тоа, од страна на општината е констатирано, не само од комуналниот инспектор, од сите структури од страна на општината, е констатирано, меѓутоа станува збор за поголем проблем, во кој доаѓа до тонење на земјата на улицата под асфалтот и се планира поголем захват, со програмата за реализација ќе се отстрани и тој недостаток. На последната седница на кочанските советници, реакција имаше и за состојбата на автобуските постројки во центарот и во останатите делови на градот.